Им се заблагодариме на претставниците на Автомакедонија што ја бираат нашиот град за презентација на новиот автобус 100% електричен. Значи, овој автобус е најекономичен и најкомод за нашиот град. Анадолу Исузу е реномиран европски производител на автобуси, веќе познати автобуси со дизел мотори и со ЦНГ мотори. Во општина Тетово веќе циркулираат низ градот шест автобуса кои што работат на дизел. Меѓутоа, денеска сме дојдени за една голема и убава работа. Автомакедонија имаше чест да добие демо возило од Анадолу Исузу, автобус кој е прв електричен во нивната гама, во нивното портфолио. Се работи за Ново Сити автобус од 8 метра, идеален автобус за мали градски средини, се покажа како доста поволен за возење низ тесни градски јадра и тесни улици. Денеска имавме веќе можност да направиме една рута низ градот. Поминавме можда 20-тина километри во реални услови, во реален сообраќај, со 30-тина патници внатре. Бенефитот на овој автобус, најголемиот бенефит, што не е ни мерлив, е нула емисија на ЦО2 и нула емисија на гасови, нула емисија на вибрации, нула емисија на звук. Значи, нема бучавост. Тоа се три нули кои што се бенефит на автобусот. Меѓутоа, она што го констатиравме веќе, ова е четврти град каде што проаѓаме, и во другите градови и денеска се испостави економичноста на електричните автобуси. Значи, еве, со возачот на автобусот констатиравме дека автобусот ја помина оваа рута од некои 20-тина километри, можда и повеќе, со потрошени 5 киловати на струја, што ќе каже во пари негде 150 денари се помина оваа маршрута денеска што ја возев.